Од 9 до 19 јануари, Штипската библиотека за прв пат ќе организира и зимска школа по примерот на веќе организираните летни школи Библио Арт. Оваа програма ги има часовите по информатика, часовите по музика, по драматургија и лидерство, проект лидерство и дебата. Во школата се задржани добар дел од веќе организираните курсеви, а се воведуваат и нови. Новитети оваа година се часовите по проект лидерство и дебата. Предавањата по новинарство и правобранителство се омилени кај учесниците. Школата ќе се организира за време на зимскиот распуст, со што на учениците им се нуди можност за едно поинакво тимско доживување. Инаку, одржувањето на оваа школа е по иницијатива на самите учесници, бидејќи препознаа еден добар, квалитетен начин на пополнување на своето слободно време за време на распустот, додека не се во училиште, каде што имаат можност да научат нешто ново, да се надградат, да другаруваат и да се забавуваат. Првата летна школа беше поддржана од една осигурителна куќа, втората од Министерството за култура, а зимската школа се организира со поддршка на Општина Штип.